Со дуелот Металург Радовиш ке стартува плейоф делот од ракометната сезона. По турбуленциите и крајот на СХ лигата, металурзите се одморија и дополнително се воиграа за вклучувањето во домашното првенство, каде што ја бранат титулата. Радовиш пак го освои третото место во Суперлигата со 11 победи и 7 порази, а клучниот триумф го оствари во автокоманда против втората екипа на Металург. Прво коло плейоф лига, Металург Радовиш директно на МРТ Собреницкиот сервис, петок во 19 часот.